Пет години по вработувањето преку лотарија во јавното предпријатие Македонски шуми, 74 од вкупно 1600 избрани кандидати се уште не се повикани на работа. Во меѓувреме оваа институција постојано објавуваше конкурс за нови вработувања. Последниот конкурс беше за вработување на 170 лица. На прашањето зошто предпријатието постојано распишува нови конкурси, иако претходните кандидати не се повикани на работа, директорот на Македонски шуми Зоран Ѓоргиев одговори дека тоа се прави бидејќи и бараат лица со соодветно образование. Македонски шуми отвори оглас пред неколку дена за вработување на 175 лица кои што се со соодветно образование, односно шумарски инженери и шумарски техничари. Вите како ни се потребни овие шумарски инженери и техничари, затоа што за нормално водење на производствениот процес и по законска регулатива мора да бидат шумарски инженери и шумарски техничари. Што се однесе во делот на овие луѓе кои што со проектот 1600 вработувања не се превземени од Македонски шуми, тука е главниот проблем каде што немаат соодветно образование, односно голем дел од луѓето кои што или 51 човек кои што не се ангажирани до сега, се со несоодветно образование према соодветниот оглас кој што е отворен на Македонски шум. Тој додава дека 130 од 1600 избрани веќе работат во предпријатието, додека останатите требало да се систематизираат во другите институции, во согласно со степенот на нивното образование. Портпаролот на владата Мухамед Ходжа тврди дека наскоро сите кандидати ќе почнат со работа, но без да прецизира датум. Повторувам дека станува збор за проект кој започна уште порано. Проектот за вработување на 1600 луѓе е во завршна фаза, за 51 лице за кои се уште не е почната процедура. Надлежните институции се должни да отворат процедура и наскоро да се систематизираат. Додека за други 23, за кои постапката е започната, истата треба да заврши и што поскоро да бидат распоредени на работни места. Ваквите проекти и начините на вработување добија критики од народниот правобранител Лиџет Мемети, кој тврди дека пристапот на реализирање на проектот не помага при правичната и соодветна застапеност, туку дека само создава партиски војници. Постојано го критикував пристапот кон реализирање на овој проект, бидејќи со ваков начин на вработување, не и помагаме на правичната и соодветна застапеност, туку придонесуваме вработувањата да се спроведуваат под влијание и со партиски цели. Програмата за вработување на 1600 луѓе од социјално загрозените семејства беше проект на претходната власт, за кој се пријавија над 20.000 лица. Меѓутоа, кандидатите не се избрани врз основа на нивните способности и квалификации, туку преку лотарија. Изборот беше направен директно на програмата на Македонската телевизија на 6 октомври 2013 година.